Въобще са на кои групи на луѓе най-лесно би се заразиле. Одма ми тек направи на спортисти, не? И спортисти, бе, плюке на теренон, марсули, па, пуште, се потеците, се чепкеце, онакве ти текви. И сигурно си реков тие се, ама ми тек напосле дека има тие доста много медицински, као се икат, грижи. И, че малце да ве пуштам со ова убавина. И, после тоа ми текна на еден друг вид на спортисти. Усвари, тие спортисти се подавачи на штафетата на мирот. Е сега, до сите вие подавачи на штафетата на мирот, сите знаеме дека штафетата на мирот мора да се подаде, и ако не се подаде, ако штафетата на мирот, т.е. маратонскиот круг, се трча сам, не е баш тото, мислам, не е целата слика комплетна, туку да е само еден дел, една фракција, и зато, значи, за сите подавачи на лулето на мирот, т.е. за витканата хартија со фас, ви препорачувам да си седите во вашите домови, да си ја пушите вашата магична состојка и да не се дружите како секташи по 5-6 души скриени во некоја дупка или ојдени некаде на за некој згради, сите побрзо да го подавате то луле на мирот, заради тоа што вашата салива или саливата на вашиот другар може да е контаминирана со господинот COVID-19. Да сите вие што не се плашите сем да ги подавате вашите штафети на мирот, онда останете ми со здравје и Господ нека ви е на помош. Ево ве оставам пак со ова слика. Ту-ду-ду!